Добро вечер, почитувани гледачи, ново издание на 24 анализа. Во студиото мои соговорници вечерва се представници од бизнес секторот. Започнувам со Дрило Нисини, Комора на Северозападна Македонија. Добре дојдовте. Благодарам на поканата, добро ви најдов. Горан Георгиевски, подпредседател на Сојуз на стопански комори. Добро вечер за вас. Добро вечер. И Ангел Димитров, организација на работодавачи. Добро вечер. Добро вечер. Денеска се одржа во Скопје економски финансиски форум. Политичката бизнес елита ја видовме, имавме и доста странски гости, имавме и Нобеловец, но некако домашната јавност се фокусираше главно на пораките, веројатно поради стравото целата оваа криза и неизвестност на премиерот и на останатите економски министри. Пред да ги почнеме коментарите, би сакала да видиме прилог на колешката Сандра Спасовска, да ги видиме клучните пораки од првиот ден од економскиот форум. Македонија да се посвети на подобрување на патната инфраструктура ако сака странски инвестиции и развој на економијата. Патиштата ви се лоши и мора да ги поправите. Им порача Нобеловец од Пол Кругман на македонските власти во своето обраќање на Скопскиот економски форум. Осврнувајќи се на состојбите по кризата предизвикана и од пандемијата, но и од војната во Украина, истакна дека последиците се чувствуваат, но не очекува глобалната економија да падне во рецесија, иако потенцира има ниски стапки на економски раст. Високите стапки на инфлација смета ке се задржат година до две, пошто според него ке има значително намалување во следниот период. Но оно што сега треба веднаш да се стори и верувам дека се адресира тој проблем е да осигурите дека ако сакате нешто да, например, во фабриките, во фабрики од Холандија, од Германија, ако сакате да користат производство тука, оно што е најважно е таа инфраструктура за транспорт. Македонските власти оптимисти. Премиерот Ковачевски очекува стабилизација на цените во втората половина од годинава, а како едни од главните приоритети на владата во своето обраќање на економскиот форум, вели се токму мерките за ублажување на ценовните шокови, за зачувување на стандардот на граѓаните и ликвидноста на компаниите. Оттаму со стабилизирање на ценовните притисоци, со нормализирање на синџирите на добавување, но и со спроведување на владиниот план за заздравување и забрзување на растот, прогнозите се дека економскиот раст кај нас на среден рок ќе забрза. Како да се остане отпорен и конкурентен, како да се зголеми поврзаноста во регионот, кои се предизвиците што кризата ги поставува пред земјите и реформите кои треба да се имплементираат понатаму за да се одржи и охрабри растот, но и кои се и какви ќе бидат двигателите на растот во иднината, но и какви ќе бидат макроекономските предизвици во турбулентните времиња, се само дел од темите на кои овие два дена ќе расправаат учесниците на Скопскиот економски и финансиски форум. Да, ова беа пораките од економскиот форум, утре вторден. Ние се враќаме во студиото со дебатата. Убаво вака теоретски се пораките што ги слушнавме, ама во практика некако дома тешко ги туркаме овие месеци. Кризата од лани се прелеа годинава, дополнително би рекла нели се засили и со енергетска и со газна криза, се и со инфлаторни притисоци. Јас би сакала да прокоментираме за вовет дел од пораките на премиерот Ковачевски. Кажуваме ве и за јавноста да знае, беа поканети представници на власта, но сите некако беа презафатени или на пат, или има активност и ангажман околу форумот, па не успеа да одвојат некој час, час и половина да бидат дел од вечерашната дебата, но се едно наше е да ги прокоментираме со стојбите. Јас најпрво би сакала да одиме со она што го кажа Ковачевски премиерот. Создаваме основа за забрзување на економски раст во втора половина, стабилизирање на цените. А пред се ке се задржам на економскиот раст, со вас ке почнам и сени. За годинава со ребалансот на буџетот го забавуваме економскиот раст. Она што мене ми се чини вака за позитивно, сепак остануваме во зона на некоја позитива, 3,2%, што и не е така лошо, со оглед на вкупниот контекст што го живееме. Така, значи, ако се гледа ребалансот на буџетот, сметаме дека беше сосема очекувано дека владата ќе оди на овој чекор. Барем ние и као комора од почетокот имавме некои забелешки по однос на тоа што беше буџетско планирање во делот на справување со енергетската криза. Во првичниот буџет, па и сега со ребалансот, не се адресира кризата со енергетиката, што е една од клучните проблеми што се соочува бизнисот. Тука енергетиката се третира преку
стратегијата за обновување на што беше донесено од страна Министерството за финансије, кај што енергетиката се третира во голем дел. Сметаме дека проблемот во буџетите, односно во имплементацијата, секогаш останува во тоа што ние покажуваме слаб капацитет за користење, односно за имплементирање на капитални проекти, и тоа се рефлектира во капиталните расходи. Нели лани и дури со ребалансот стигнавме на ниво до 80%, што де факто не е реално. Се надеваме дека овие средства, нели, сега ќе се користат продуктивно за тоа, за проекти кои ќе има додадена вредност на економијата. Големи предизвици и секако се и поддршката на потрошувачката како битен дел од економијата на земјата, но исто така треба да се има предвид до која мера ќе се подржи бизнисот, зашто нас се чувствува дека поголемиот товар од целата криза, почнувајќи од пандемијата на COVID, па се до сега се паѓа во ремените на бизнисот. Сметаме дека владата повеќе треба да се насочи кон поддршка на потрошувачите, а не во штета на бизнисите. Повеќе прашања отворивте и околу капиталните поддршката за бизнисот, сакам подетално да изанализираме. Веќеве, го отвараме прашањето за ребаланс на буџетот. Георгиевски, вака фино е спакуван, како што кажав, капиталните се намалени, она што се најавуваве конкретно, како провокација, вели буџетот новиот, ребалансиран околу 80 на милиони евра, поддршка за фирмите и за граѓаните во нели продолженото кризно време. Јас сметам дека е тоа недоволно. Јас сметам дека државата треба многу повеќе да се насочи кон приватниот бизнис, односно кон негова поддршка, бидејќи повторно неколку пати го употребувам зборот, тоа е есенција, тоа е додадена вредност. Тие луѓе практично го генерираат доходот на самата држава. Тие го создаваат буџетот и на самата држава. Насоката треба да биде на фокусот на државата кон нивна поддршка, кон поддршка на компаниите. Сега тука сакам да наметнам една тема, нели, а не поддршка на администрацијата или пак понатака да не влагаме во зголемување плати и така натака. Значи, есенцијата и суштината е дека сметам дека... Ве провоцирам, сите тројца сте представници на бизнис. Кога велите поддршка, ако ние сега имавме владин представник овде во студиото, ќе ви речеа, половина милиарда евра лани сумирано преку Државен завод за ревизија, пари за поддршка на компании и граѓани, различни даночни ослободувања, одложување на давачки и така натаму, целожен пакет и сет. Кога велите поддршка, на што мислите, еве, вака, конкретно? Спомнувате цифри, спомнува и од владата цифри. Никаде ние прецизно не видовме, мислам дека ќе се сложиме тука сите, колку точно кај бизнисот е поддршката, колку е кај физичките лица, колку е кај социјалните ранливи групи, колку е во администрацијата. Се е некако во некоја форма, во некоја обланда, каде што нема прецизно, точно, што, како, од каде и зошто. Затоа што, вака, навидум со овој општ разговор, изгледа како бизнисот да е поддржан многу. А ние имавме некои бројки, не би сакал, нели, не можам прецизен да бидам сега, дека грото од финансиите, практично не ни знаеме точно кај отидоа. Ние говориме тука сега последната колку 72 милиони, извини. 75-6 милиони, јас ги реков 80. Повторно се вели за бизнисот и за граѓаните. Колку е за бизнисот, колку е за граѓаните? Хајде да прецизираме. По кои ставки, по кои основи оди за бизнисот? Мислам, не е јасно некако. Сметате дека овој пакет недоволен би бил? Овие 70 на милиони, 80? Да, затоа што се спомна 400 милиони евра поддршка. Како сега 70 милиони? Нели, говоревме 400 милиони. Да, така, за ланската година, тие што ги прочитавме во извештајот на Државниот завод за ревизија. А сега за оваа година 70 милиони во услови на ваква криза, каде што врфе покрај завршетокот на пандемијата COVID, енергетска криза и сега војната што се случува тука близко до нас, јас сметам дека е многу недоволно тоа и незадоволително како подошло. Да, ова е некоја првична оценка ние сега што имаме, Димитро. Јас прво би сакал да кажам дека навистина сум разочаран што во оваа наша државичка
целата енергија и на граѓаните, и на медиумите, и на стопанство, ја насочуваме кој расправа за тоа како да го делиме буџетот. Наместо да насочиме енергијата, како да го зголемиме буџетот. Како да зголемиме економијата со тоа да собереме повеќе пари, а, за да има повеќе и за администрација, и за здравство, и за војска, и за полиција, и така натаму. Но тоа очигледно е некоја политичка мамка, бидејќи кај политичарите многу е добро кој ќе кажат, ќе излезат у јавност, ќе кажат, ќе дадеме толку и толку милиони на овие, ќе дадеме толку и толку милиони на тие, но прашањето од каде ќе се собират тие пари. За мене, овој расход има две големи, два таргета кои се многу критични. Тоа е, вие рековте, намалувањето на очекувано стапка на раст од 3,2%. Да. Најверојатно таа ќе биде малку пониска од тоа и очекуваната инфлација до крајот на година 7,2%, најверојатно ќе биде малку повеќе од тоа. Но тоа се само таргети на база на која ги Министерството на финансии планирала средствата, тоа не значи дека баш така ќе биде. Факт е дека во услови кога имаме веќе значајна инфлација, да не речам галопирачка, бидејќи ние сме виделе и во бившата Да. Држава и многу повисока инфлација од ова, многу е голема умешноста кај монетарната и на фискалната политика, како ќе менаджира со тоа. Таа има во суштина две крајности. Еден да е крајност е силно стегање на кајшот, значи покре ова 1,5% зголемуваја, не, 0,5% се зголемија стапките на Народна банка, на заложите резерви така натаму, значи тоа да биде многу позначено, да се ограничат, да речеме, државните обврзници, да не може државата на база на ливче да напише да земе толку и толку милиона од банките. Значи се со цел да се ограничи инфлација. Тогаш инфлацијата многу брзо ќе ја совладнаме и тоа сигурно дека може би ова што вели премиерот, втората половина на годината ќе може да очекуваме забавување. Но ја мислам ние не сме спремни за тоа, не само ние, туку многу и држави во Европа и свет. Зошто? Зошто? Затоа што сите тие мерки за за стопирање на инфлацијата значат помал економски раст. Да. Тоа значи дека ако многу силно ги удриме инфлацијата, тогаш стапката не 3,2, може ќе биде 0 или минус 1. Да, но Димитров, со ова се соочуваат сите соочуваат, но сега да кажеме уште нешто, што е разликата помеѓу државите. Значи ние гледаме сега сите велат дека инфлацијата е увезена, дека инфлацијата е на база на растот на енергенците, да, па потоа кризата со Украина, растот на храната и така натаму, и излегува дека секоја држава вели увезена инфлација, никој не гледа во својот двор, но ако ги земеме различни стапки, ќе видиме имаме држави со 3-4%, имаме држави со 7%, со 10%. Добро, имаме, ама имаме Турција, ја имаме Турција со 70%. Да. Што значи не е само увезена инфлацијата, туку сите држави, справувајќи се со корона кризата, сакајќи да не се намали толку економскиот раст, дава огромни средства поддршка како за граѓаните, така и за стопанството. Таа поддршка зрачи сеа зголемена побарувачка на стоки, а немаме понуда на стоки бидејќи стоеше, не работеше стопанството, да, беше блокирано. Затоа и на некој начин поради претходната типичен начин на инфлација. Значи, да, тоа е беше базата, а овие проблеми сеа што се наметна за дел и самата Европска унија си е крива со тие зелена енергија и плаќање на сертификати за производство на струја од јаглен и така натаму, но како и да е, фактички секоја држава има специфична инфлација и затоа стапките ќе бидат различни. Да. Ја само да кажам, бидејќи тука кај нас голема влијание за тоа има и растот на платите, особено растот на минималната плата. Ве молам, тоа сакам како посебно прашање за да му дадеме на важност. Само ако можам да се надоврзам со говорниците, значи по однос на државната поддршка кон бизнисот, секако дека не постои јасна слика што средства се дадени за бизнис заедници, односно за фирмите, бидејќи некако си кумулативно владата ги презентира сите овие бројки, а знаеме дека дел од средствата беа потрошени за поддршка на потрошувачите преку различни ваучери, па некои за туризам, па некои за задржување на работни места, па потоа некои средства требаше да ги вратат бизнисите кои не ги исполнуваа условите. Па исто така имаше поддршка преку кофинансирање на развојни проекти преку фондот за иновации и слично. Значи, ако владата пропагира дека тој износ е скоро над милиарда евра, ама реално тоа не може да се каже точно каде тие пари завршиле. Така да бизнисот, јас сум рекол и во една прилика во ова студио, исто ако не може финансиски да се подржи, барем некако да не му се одмага на бизнисот. А му се одмага ли сега, кога велите ли му се одмага?
Па еве, например, имате низа политики кои не беа на полза на бизнисите. Недела неработен ден, окинување на употреба на пластичните кеси. Ние ви зборувам за тој период, па потоа покачување на минимална плата која збирно беше тешко да се спроведе од страна на бизнисите. Еве, се наметна таа минимална плата, сега во еден поинаков контекст, јавната администрација, односно синдикатите, сега најавуваат протести. Каква е состојбата со минималната плата? Видовме некои податоци од Управата за јавни приходи дека драматично е зголемен бројот на работници што не ја примиле априлската. Веројатно сега овие денови е промената состојбата, но таа бројка е драматично зголемена. Да. Каква е состојбата? Имате сигурно вработени што сега имаат нова минимална плата, од друга страна државата најави дека ќе ги субвенционира, ќе го субвенционира порастот. Колку тоа направи проблем и каков проблем во фирмите? Кај нас, да, као комора, нели, членките што ние ги представуваме, немало никаков проблем по однос на примената на ова политика, бидејќи нашите членки веќе долго години ги платјат своите вработени над ова минимална плата, што е, така да кај нас не е проблем. Како нереално. Ефект некој не имате проблем. Да, Гургиевски. Да, но имаме нели информација дека 90.000 луѓе вработени во приватниот бизнис за последниот месец немаат земено плата. Да. Тоа е една многу сериозна и, како да ја кажам, лоша информација. Во насока на тоа, тоа значи дека ликвидноста на компаниите кои што треба да ги дадат тие плати е сосема нарушена. Ние треба да видиме, еве конкретно ако говориме за прехранбениот сегмент, нели, да одвојам малку, имате на импутот зголемени материјални трошоци, говориме пшеница, масло за јадење, маслоти и така натака, прехранбена индустрија, имате енергијата зголемена 400%, ако сакате ќе парафразираме со бројки, и имате минимална плата, нели, и недела неработен ден. Сите импутни параметри се зголемени. На аутпутот ќе добиете неможност на компанијата да исплати плата. Разбирате? Сите финансии таму се абсорбираат и не може да се исплати плата. Јас доаѓа многу тежок период, дури се вели нели дека есента и зимата ќе биде после втората светска војна, може би најтежок период, меѓутоа тежок период е и сега сме крај на мај, почеток на јуни и овие месеци што доаѓаат. Не можеме се уште квалитетни информации да собереме што ќе се случи со ова важен параметар според мене дека 90.000 работници немаат земена плата. Тука и во првиот квартал 4000 компании имаат затворено, пропаднато, мислам дека и таа информација, не знам дали... Да, има, преку Народна банка ги мери, отворени и затворени. Да, и обично 4000 се годишно, а ова е 4000 во првиот квартал. Така да, направи ли Георгиевски проблем натре во фирмите таа минимална плата? Сега прави ли притисок врз останатите плати? Да, значи и ние немаме проблем одамна го... Лично и мојата компанија го има решено тоа, бидејќи платите се повисоки од таа минимална плата. Имаме мал број на вработени кои што взимаат минимална плата, но и тоа субсесивно прави притисок и веднаш другите вработени реагираат и велат кога нив има покачено, очекуваме секаде да се покача. Да. Очекувана е таа реакција. Очекувана е таа реакција. Јас сметам дека тоа донесување на минималната плата не беше доволно промислено. На еден начин не наивно, него они очекуваа веројатно да се зголеми минималната плата, останатите плати да останат какви што се. И сега ја отворија пандорината кутија. Па веројатно има економски тим сега... во владата, требало да ги пресмете и овие предвиди овие ризици некои, значи, како да се каже. Не за пресметка, меѓутоа да ги предвиди дека тоа ќе значи ова. И сега не знаеме нели како ќе течат во таа насока. Работите, притисокот врз бизнисот е огромен. Јас тоа можам да го пренесам, бидејќи сум застапник на тие 95% микромали средни, исто и господинот од Северозападна комора. Димитро, врска со минималната плата. Да, особено кај трудоинтензивните, како ги велиме оние дејности со пониски плати, што сега со голем обсек на вработени? Факт е дека самата суштина, минималната плата е платата на најнископлатените работници. Значи, како екзистенцијален минимум за оние што со најниски примања и таа не е присутна во сите гранки. Значи, во трговијата, во другите дејности, да не речем во банките, во осигурителните и така натаму, во некои индустријски гранки кои имаат повисока додадна вредност, немаат никакви проблеми со минимална плата. Проблем е кај најниско платените, а тоа се трудно интензивните дејности.
Иако тука вела дека најниска плата е кај овие заштитарите и не знам некои други такви дејности кои немаат огромен број на вработени, но тука главните проблеми се кај производство на текстил, производство на облека и кај пожарската индустрија, производството на намештај, дрвна индустрија и така натаму. А помогна ли овие субвенции, бидејќи владата најави во пакет со зголемување на минимална плата на фирмите ќе им бидат достапни субвенции? Јас не сум видел досега УИП да излезе со податок за тоа колку овој закон за во самиот закон за минимална плата, последната измена за субвенционирање на платата до 18.000 денари даде резултати. Јас мислам никакви резултати не даде и у старт укажував дека тоа така ќе се случи, затоа што така беше концепиран законот. Законот велише дека субвенција го следува работникот кој има плата до 18.000 денари. А согласно МПИН-от во Македонија никој не може да има испод 18.000 денари затоа што најмалку треба да добие 0,5% по стаж. Значи до 18 нема, само по тај основ автоматски фирмите не може да ова што ми кажувате, значи е неприменлива воопшто онаа мерка што ја велат субвенции за многу. Да, од друга страна владата има право, затоа и она рече дека субвенции за по овој закон не ги следуваат компаниите кои користат субвенционирана пораст на платите. Тоа е законот за субвенционирана пораст на платите од 2019 година кој важи сега до октомври 2022, каде секој пораст на платите од тој просек што беше ноември 2019 беше ослободен од плаќање на придонеси и тоа функционира. Така да компаниите го користат тој закон, не го користат овој закон, па, закон за минимална плата. Па за кого е оваа мерка за субвенции за минимална плата? Зголем, па ја не знам уште кој се донасеш за кого беше насочена таа мерка. Таа вака напишана скоро за никој не може да се практикува, затоа што секој што ќе исплати плата помалку 18, бидејќи вика до 18.000 и 18, значи не го почитува општо е колективен договор, кај што вика плюс 0,5% на мина труд. Од друга страна, ако сакала владата да го извади од скупните плати на вработени за додаток за мина труд и на доместоците други што има за болување, особено за прековреме работа и така натаму, таа нема можност во МПИНот, да. Затоа што во МПИНот нема такви податоци. Mm-hmm. Значи и да сака влада, тоа не може да направи. Зошто така го напиша, не знам, но на крајот на крајот не е проблем компаниите да ги користат овој закон кој што спомна од 2019 година, но тој ќе трае до октомври. И ја мислам дека во октомври ќе има голем проблем. Овај број на луѓе кои работници останале без плата 1, 2 или 3 месеци нагло ќе се зголеми во октомври ако не се продолжи оваа мерка. Значи оваа мерка даде резултати. Порасот на платите како на просечната плата бруто и нето е дел од оваа мерка затоа што компаниите се охрабрија да ги зголемуваат платите на вработени со бидејќи не плаќа на разликата при државна логистика. Но минималната плата ние многу време укажувавме на тој проблем. Прави голема демотивација на добрите работници. Значи, исто како што кажува вработените во јавниот сектор, така во приватниот сектор уште поизразито, вие доаѓате во ситуација каде работници кои имаат учење околу 40 или 50% да земат иста плата со оној што има 80 или 90%. Во тој случај, добриот работник вели зошто ја заработам, да. Оваа колешката до мене цел ден се вртка лево-десно и зема иста плата. Значи, компаниите сега мака мачат како тој проблем да го решат. Некои ги субвенционира сите работници, но за поголем процедурален пораст нема шанси затоа што сите не можат, тој изголемен трошок кој е огромен 18,4% да го пренесе на своите купувачи. Токму кај тоа се сакав да прашам приватниот сектор некако ќе се бори внатрешно со вработени, ќе се менаџира. Кој е вашиот став? Еве синдикатите сега најавија штрајкови протести, се бара линеарно зголемување од над 2000 или 2080 или 2800. 2804, мислам, толку е порасот од стариот минимална до новата. Од старата до новата разликата, да, фиксно зголемување линеарно за сите. За образование се ветија некои проценти сега, мислам од септември од октомври кога. Јавниот сектор ставката во буџетот е зголемена, но министерот за финансии, ако му веруваме, вели не е тоа како резултат на нови вработувања во јавен сектор, бидејќи како резултат нели на некои согласувања внатрешни. Кој е вашиот став за најавените протести што веќе се известни? Ево јас пошто ајде, да продолжам таму кругот, па ќе одиме со Горан, па со Иси. Ја читав колумната на министерот Бесими, министерот за финансии, каде објаснуваше уште првиот штрајк на СОНГ дека платите мора да растат согласно продуктивност. Но не знам зошто тоа не го кажа кога на Економско-социјалниот совет се донесе платата со пораст од 18%. Дека тоа беше нелогична мерка, покажуваат многу податоци. Да рече, Македонија во 2020 имаше пад на GDP од 6,1%. Значи, пад на продуктивността.
Македонија. Во 2021 имаше пораз за 4,1%. Значи 2% пониско од 2019-та. Раст на продуктивноста по човек. А личната потрошувачка пораснала за 2,3%. Што значи дека ние сме трошеле многу повеќе него што стварам. Од друга страна, министерот вели дека со едно истражување на Министерството на финансии е утврдено дека секој пораз на платите над продуктивноста за 1% ке ги на пораз на платите генерира инфлација од 0,4%. Ако таа анализа на Министерството на финансии е точна, тоа значи дека ако земеме дека како сега што е новата методологија, владата што ја кажа, растот треба да иде со една половина од инфлацијата. Значи 3,2 тоа е 1,6% и растно на просечна плата беше 3% е 0,5, значи требаше да порасне за 3,1. Она порасна за 18. Тоа значи повеќе за 14,9% од некој нормален раст на минималната плата. Ако е точно по 0,4%, значи ние само со ненормалниот пораст на минимална плата генерираме инфлација од 5,96%. На база на таа методологија што Министерството на финансии направил. Значи ние ван сите логики економски отидовме со ја што велам политичка одлука, бидејќи политичките партии почнаа во собрание да се тркаат кој поправо ќе понуди поголема плата. Но Димитров, од друга страна имаме реалност, а луѓе работат, не може да земат ни 18.000 динари во јавен сектор. Притисокот беше голем за да се направи нешто, точно тоа беше и изборно ветување. Тоа е добротен проблем, бидејќи не знам како владата мислеше да го менеджира тој процес, да е порасно на плата да важи само на најниско платени работници у приватниот сектор, а додека тоа не мора да се прави во јавниот сектор, што јавниот сектор на вистина се почувствува бесправен и затоа следеа овие штрајкови. Да, Георгиевски. Јас ќе видам директен и прагматичен во однос на целата работа. Се измачуваме 30 години тука, нели, со администрација. Еве, да направиме една паралела. Нашата земја е слична по територија, по големина како Словенија, нели, така прилика по жители. Ај конечно да утврдиме, нели, односно да се создаде една критична маса, да се направи професионална администрација, да се намали колку што треба администрацијата. Приватниот бизнис, знаете дека изискува работна сила. Нема работна сила во нашата држава. Квалификувана работна сила. Инаку, ако видиме во бројките, има невработени. Момент да се доискажам. Многу лесно се прави преквалификација. Има некои работи кои што во многу други држави се направени во однос на преквалификација. И ние тежнееме и сакаме да абсорбираме кадри кои што ќе бидат соодветно преквалификувани во дадени програми и каде што конечно ќе дојдат во приватниот бизнес. Имаме навидум една вин-вин ситуација. Меѓутоа, кој ќе биде еден храбар, кој што конечно ќе излезе со еден таков став, каде што суштински ќе го реши овој проблем. Господинот Ангел ни презентираше квалитетни бројки тука. Меѓутоа, повторно ќе влеземе во тие бројки и вечно 30 години сме во тие бројки. Ние суштински не ги решаваме проблемите. А кој е суштинското решение на суштинскиот проблем? Утврдување, односно намалување на администрацијата, колку што треба. Незина... А тоа е политичко самоубиство за секоја владеачка гарнитура, да е толку едноставно како сега, што го велите, тоа ќе се направише до сега. Јас, меѓутоа, море нели од некаде од нешто да се почне. Јас реков прагматично, ако сакаме за суштински работи... Да, но за такви реформи треба ако, слога помеѓу најголемите политички партии. Ако не, ќе продолжиме, не знам, во некоја си димензија, да теоретизираме цело време, да даваме диагноза без лек. И тоа време ќе поминува, тогаш еве ќе влеземе во некоја форма. Јас повторно велам, многу е поважно овие 90.000 луѓе во приватниот бизнис да земат плата. Тие создаваат вредност. Не можете да давате пари еднаш и полкругман, мислам имаше дека имаше околу тоа обзложување. Финансиите мора да бидат инвестирани таму каде што ќе се оплодат и каде што ги има додадена вредност. Придонесите за тие 90.000 ќе биде плата за делот од административците. Ќе влезат во буџетот. Да, тоа е поентата. Значи, ако се враќаме во почетокот на емисијата, нели кога спомнавме, го имавме самитот економски финансиски, многу убаво да се слушат пораки, визии на лидери, политичари и слично. Така. Но што правиме во реалноста? Нели се готви развојна стратегија на државата, бизнис заедницата уште не е вклучена. Значи, наместо ние да се вклучиме сега, кога се гради визијата, како ќе се движи економијата на државата, нам ќе не вклучат постфестум,
валјда после некој период на да анализираме работа. Индикатори на успех. Мене малку не ми е јасно, бидејќи постои економско-социјален совет. Постојано ги гледаме министрите се чести гости во вашите комори, држите пресконференции во организации. Да. Зборуваме за конкретен документ, развојна стратегија, значи као комори таму не сме вклучени ние. За жал, повеќе бевме вклучени во развојната рамка која го изготвува нели институцијата председател на државата, отколку развојна стратегија која треба да го дизајнира вице-премиерот Витичи во поддршка на UNDP. И во делот на администрацијата, по сите анализи, ние имаме слаба администрација по многу аспекти. Многу не е бројна, не е добро структурирано. Во одредени министерства и институции имаш поголем број на вработени или таму кај што имаш доволен број вработени не се добро систематизирани, односно не се определени кај што треба да работат. И тоа не е во товар на бизнисот. Значи, сега втор проблем не прави државата. Првично не ги држи таму немотивирани работната сила, нели тие што нечат во бизнис секторот да работат, ти работат во администрацијата, зашто е поедноставно, нема многу работа, нема многу стрес, значи не прави конкуренција и сега сакат да им ги покачи платите, пак тоа на товар на бизнисот, зашто на крај преку нашите давачки тие се платат. Приватниот сектор алиментирано заболја на вистината кај администрацијата, сега Ѓорѓиевски ќе ви дам збор. Мора да кажеме дека јас познавам многу случаи каде што еден вработен работи за тројца во јавниот сектор и каде што има недостаток и таму на квалификуван стручен кадар, дури има тенденција дека образовани луѓе, помлади луѓе значи, ги напуштат министерствата. Да, и тоа значи, се случува сега. Значи да не бидеме погрешно разбрани. Значи има квалитетни кадри во администрацијата. Ама тоа е политичка волја на министрите, на директорите, како ти ги распределат тие луѓе. Јас не ќам да спомнувам министерства, имаш одредени сектори кои се важни, еве, например, за ИПА фондовите, кај што од 15 вработени што треба да работат во тој сектор, само тројца се вработени, има само еден раководител на одделение и двајца помлади со работници. А во други институции имаш по 20-30 луѓе. А токму таму треба, бидејќи таму ни е слаба точка, имаме пристап до финанси за да може да се даде подршката. Да, Ѓорѓиевски, завршуваме со вас. Ми беше апропо тоа што спомна господинот, дека треба да се структурира, да се направи темелна и квалитетна структура, каде, колку, што, финално и да се изберат по-квалитетни менеджери кои што ќе го водат тоа, еднаш за секогаш. Може би утопистички ова, нели, малко да звучи. Меѓутоа се надевам, нели, дека еден ден ќе има крај, затоа што тоа е од исклучително значење за бизнисот. Понатака, тие што ќе останат во администрацијата, што ќе бидат помалку на нив, платите тогаш ќе им се зголемат. На сметка на овие што ќе се намалат. Ќе се ослободат пари, тоа што ќе биде квалитетно, ама ова на висина невозможно. Суштината е дека и мислам дека секаде дека во приватниот бизнис треба да бидат повисоки платите. Така ќе створиме една гравитацијска маса да луѓето од државните компании да дојдат во приватно да работат ради повисока плата, бидејќи тоа е еден главен мотив. Да бидат стимулирани, да, точно. Малку се испревртени работите кај нас. Да, мова е децениски проблем, малку повеќе, да. А Димитров, што стана со таа идеја, сте биле дел од дебатите, па сега ми текна со трансферот на вработени од јавен сектор во приватен. Нели имаш една идеја кога министер беше Манчевски, мислам, да, за информатичко обштество. Имаше, и тоа беше добра идеја. Дури слушнав пред некој ден дека уште тогаш е спремен закон за професионална администрација, каде што ќе се ограничи промената на функционерите со закон до кој ниво. Што е исто така многу важно. Значи не може да се промени една политичка гарнитура и да ги менуваме од министерот до чистачката и до возачот. Значи да се ограничи дека ќе се смени да речеме министерот, заменик министерот, евентуално до одржани секретар. Тоа што е околу... И ништо повеќе, да, не да ги менуваме сите службеници. Затоа што во овој случај ние секогаш на секои 4 години почнуваме од нула и правиме огромни мислеме реформи, фактички ги менјаме партиските луѓе едни со други. Значи тие две идеи беа добра, но очигледно немаше политичка како да кажам поддршка од сите тоа да се направи, бидејќи тие реформи се болни. Е тоа е сериозно. И ова колегите што зборуваа сега, значи тоа се непопуларни реформи. Тие може да се решат на два начина. Или да имаме, како што реков, слога, значи единство меѓу двете големи македонски политички партии и едната најголема албанска партија,
да направат некоја стратегија, каде без разлика кој ќе победи, овие прашања за професионална администрација и за промена на функционерите ќе го решат еднаш за секој. Да. Ако тие тоа не можат да го направат, тоа најверојатно ќе дојде ред да имаме некој валутен борд од надвор, или да имаме некоја техничка влада изнудена по разни политички проблеми како што ни следат, и таа да ги решава тие проблеми. Бидејќи вакви политички партии кои секогаш за било која одлука прво ценат колку ќе добијат гласови и колку ќе изгубат, не можат да направат такви. Добро, секогаш администрацијата, вработените таму биле тој кустур за администрацијата и плюс, пензионерите се рачуваат тоа е тоа та, таргет да. Гласачко тело. Така е. Тука правиме минута две пауза и продолжуваме. Продолжуваме со вториот дел од емисијата. Георгиевски, со вас сакам да почнам. Вие спомнавте, доаѓате од пекарската индустрија. Да. Денеска е 30-ти, за ден два веќе прекинуваат да важат на сила оние мерки замрзнати маржи и така натаму. Никаде прочитав се спрема нова цена на маслото за јадење за 7 денари повисока. Какви се очекувањата? Инпутите ги кажавме, све е зголемено, цени, трошоци за вработени така натаму. Видете, секоја компанија воз основа на интерните внатрешните пресметки кои што и анализи кои што ќе се ги направи, на крајот ќе мора да одлучи колкава цена ќе го дава производот. Тоа мора да биде темелено на разум и на пазарни принципи. Ова што беше замрзнато со некои замрзнати цени дури малку беше неразумно и нелогично затоа што вие да продавате производ без маржа, мислам. Кој ќе ни ги плати нас вработените? Кој ќе ни плати електрична енергија? Кој ќе ни ги плати другите трошоци? Што... Но легитимна беше мерката за да се излезе во пресрет, нели? Рековме сите од себе помалку да дадеме за да може да пребродиме кризата. И сега докаде тоа ќе оди? Еве завршува. Мислам пак, а на друга страна затоа велам пак ќе се вратиме 90.000 вработени во приватниот бизнес не земале плата. Жито Лукс првите три месеци е со загуба од 500.000 евра, тоа исто кој имате преку информација прочитано. Они најмногу мислам дека продаваат овој обичен бел леп кој што беше без маржа. Кој што се продаваше практично без маржа. Да, но другите типови на еве конкретно на леп се да, зголемија значено цените, значи не зборам само за таа компанија. Да, и за други компании, брендови. Да. Тоа е точно. Меѓутоа, повторно ќе речам, во однос на овие нови цени и нови покачувања, тоа ќе биде секоја компанија воз основа на внатрешни анализи, воз основа на своја внатрешна пресметка, ќе се одлучи колкава цена ќе биде. Како што сега стојат работите, дали може да се очекува корекција во делотите на лебот, на печивата, на тие работи? Да, затоа што вчера чинам, цената на брашното беше 34 денари килограм, тип 500, пред 17-18 денари беше пред една година, мислам таму или повеќе. Цената на маслото за јадење е отприлика околу 60 денари, паралела правам. Вчерашната цена 137 денари литар. Цената на електричната енергија околу 60 евра по мегават час, сега е 250 евра по мегават час. Кажете ми, дали имаме ние волшебно стапче и Дејвид Копперфилд треба магија некоја да направи за на излез вие да дадете, одите директно во пропаст. Значи, компаниите мора да изнајдат модус и начин како да ги преживеат овие тешки времења, а подоцна ли ќе збориме, на повидок се, уште потешки, уште посложени да. Времења. И сини е економска една проценка? Да, околу цените. По однос на маржите, нели ние од почеток сметавме дека како беше концепирана мерката од страната на владата беше погрешна и потоа се коригираше во профитната маржа, но не во нето профитната маржа. И сега сметаме дека ова мерка треба да се укине и да му се остави на пазарот да определи што е цена, што е реална цена, бидејќи бизнисите имаат огромни загуби. Што може да прави владата тука? Или да ги укине целосно давачките по однос на овие производи, или да ги подржи најранливата категорија на граѓаните во земјата преку ваучери или некакви субвенции, или комбинирана некоја мерка да донесе со цел да се помалце да се растерети бизнисот од овој товар. Во производството профитната маржа е многу мала, а оперативните трошоци се зголемени за 200-300-400%. Така да во ова смисла мислам дека не треба во иднина да се продолжи со оваа мерка. Моето прашање беше дали може би треба да очекуваме нови цени повисоки од први.
Сигурно. Подразбира тоа. Ние овде зборувавме на таа тема која прв пат, не знам дали се сеќавате, се воведе замрзнување на цените. Да. И тогаш рековме дека на краток рок, 2 до 3 месеца, да се префрли одредена состојба, може таква мерка. Но таа не може да трае подолго. Затоа што подолго пазарните законитости ќе си доведат до своето, до немање на производи во маркетите, до големи загуби или како што се случува кај струјата, со големо задолжување на државата. Значи таму домакинствата и малите потрошувачи плаќаат само 20% од реалната цена. Тоа државата кога велиме, тоа сме сите ние. Ама тоа државата сме сите ние, значи да го платиме. Сите ние без разлика кој колку трошиме струја, учествуваме во субвенционирањето на таа струја и на крај крајша во долговите што ќе ги оставиме на идните генерации. Помошто од граѓаните една сакам да прашам што се случува со банкарските кредити? Еве, ме интересира бидејќи гледаме дека голема ликвидност има во банките. Државната помош е една приказна битка која што ние ја како бизнис сите ние приватен сектор ја војуваме со власта, со државата. Од друга страна тука ни се банките, можеби сега се очекуваат повисоки камати поради благо затегнување на монетарната политика, но каков е пристапот еве до кредити, оваа тема одамна не сме ја начнале, ај Георгиевски со вас. Па еве, ова е едно многу интересно и значајно прашање што го начнавте. Доколку ги погледнеме завршните сметки за минатата година ќе се задржиме, топ 10 компании во нашата држава по профитабилност. Ние ќе утврдиме дека на таа листа има по топ 10 компании 5 банки кои што доминираат со својата профитабилност. Ако тоа го преточиме во бизнис размислување, сваќаме дека банките одлично функционираат во дадена криза, на нив одлично им оди. Ние сметаме дека банките можат да бидат многу поотворени кон бизнисот во дадена ситуација и во периодов, и овој период и во минатиот период. Говорам да покрај намалените камати, да има намалени провизии, говорам рочноста на кредитите да биде уште поголема. Таму се знаете спакувани сите кредити од 8 до 10 години, тешко може да се пробие тој. Ова го имам како мнение, како мислење од помалите фирми. Односно, еве уште една информација што од статистичка информација што е многу значајна. Дали знаете дека 75% од банките финансираат големи компании, само 50% финансираат средни компании, а само 25% се микро мали компании. Што значи тоа? Дека банките се во така наречена длабока комфорна зона. Едноставно малите компании ги прескокнуваат, многу ретко се одлучуваат да инвестираат кај нив. Односно, они имаат фантастично добро поднебје за работа. Но секаде дека... е тоа така. Знаете, монетарната власт и фискалната, како ќе ви речат на овие тврдења. Се додека имаме здрав банкарски систем, здраво банкарско јадро, тоа значи дека имаме и стабилна економија. Да, ама не може да се покривате само со тој изговор. Нема, тоа е реалност, тоа е економска законитост. Јас сметам дека тука може баланс да се постигне некој, да повеќе се пласираат средства. Меѓутоа, знам дека за тоа комерцијални банки, дека не може нели да се влијае на некој начин. Единствено, може да се, например, да има во Македонија силна државна развојна банка со силни, со голем капитал, која што ќе ги конкурира сериозно. Па ја имаме да државната развојна банка, нели? Да, ама, мал капитал, тоа е. Неспоредливо со милион денари, 10.000 евра, 2 милиони денари. Што не е ништо значено за... Така е, проблемот има две страни на медалјата. Значи, од една страна, банките се профитабилни друштва. Значи, имат акционери, дела дивиденди, се борат за поголем профит. И без разлика што имаме ние може не совршена конкуренција во банкарскиот систем, ама доволно мислам конкуренција. Имаме разни странски банки, имаме домашни банки и така натаму, малку поголеми, малку помали банки, но сите тие гледаат како да зголемат својот профит, како менаџерите да бидат поуспешни пред акционерите да покажат под резултати. Добро, тоа е... Дури што кажа Јургенски за провизиите, тие дури не да гледат кој има помали провизии, туку гледа оној што другиот остварил идната година повеќе провизии по кредитите, да овој да ги покачи своите провизии, за да може и он да само со цел да покаже подобри финансиски резултати. Тоа е едната страна на медалјата. Друга страна е дека ние имаме тука Народна банка која е супервизор врз банките.
Имаме една од најсилните европски механизми за контрола на банкарскиот сектор. Така, тој механизам треба да го искористиме за одредено ограничување. Ако може владата да го ограничи цената на лебо и на зејтино, зошто да не ги ограничи провизиите и маржите на банките? Значи, не може сега вие да продавате леб без маржи, а јас на депозитот ќе ви плаќам, не знам сега колко е, 1-2%, а на кредитот ќе ви земам 7%. Кој е таа? Ми се контрадикторни овие тврдења, така, и сини да вие. Знаете зошто? Пред извесен период беа банкари во ова студио и кога ги прашав каква е состојбата сега, дали вие трчате по клиенти или клиентите сега молат кај вас за кредити? Не. Ние банкарите молиме да имаме издржлив, одржлив проект, да дадеме, имаме ликвидност, имаме пари. Дека улогите малку се променети, па сега не знам каде е баш тука вистината. Дека не, се нудат поволни кредити, поволни услови, само она што се бара е одржлив, нели, да, проект и ликвидност на компанија. Тоа е точно, као ние што трчаме сега по добри работници, така и они трчаат по добри кредити, по добри клиенти. Клиенти. Дури веќе имаме појава, што е веќе присутна сигурно 15 години надвор, да веќе имаме одредени агенции кои доваѓаат, ги разработуваат проектот и ве носат ке банката. Значи, веќе се јави и такви посредници, бидејќи банките немаат толку капацитети да они дојдат и да ви го прават проектот. Они сакат готов проект. И они фактички бараат добри клиенти. Затоа бараат големи компании кои со малку, што се вика, трошоци, со малку трчење, еден кредит од 2 милиона евра е многу подобро него да даете, не знам, илјадници кредити и сите по 20 милиона. Да, на помалку. Така да и тие се гледаат својата економија, својата профитабилност. Да. Тие трчат и си го гледаат интересно. Пак ќе кажам, значи, тие лично од нивниот интерес не можат никогаш да ги намалат ниту кредитните маржи, ниту да ги намалат провизиите, ако не се немаат притисок од Народната банка. Да. Тоа е една добра констатација, само да се надоврзам, дека Народната банка како регулатор вистина треба да превземе некои чекори, затоа што пак, кога ги погледнеме финансиските извештаи, например, според мене, топ на тие, според профитабилност, треба да биде некоја сериозна, голема производна фирма, не знам, Алкалоити, не разбирате? Тие треба да бидат лидери во однос на развој, профитабилност, вработување на луѓе, а не да имате вие топ паки кои што фантастично добро им оди. Нешто чкрипи тука, сакам да кажам. Не е... Да, да, без сватив. По однос на тоа колку се користат кредитите, ние имаме, нели, контакти секојдневно со бизнес, со членките наши, и ликвидноста подека се станува проблем, бидејќи нели требаше да поминуваме низ ковид кризата и сега низа проблеми што го сочинуваат секојдневното работење, покачување на цени на енергенци, инфлација и слично. Ние као комора правиме консултација со секоја политичка партија и презентираме наша платформа за економски развој. И ние секогаш сме викали дека треба да се докапитализира Развојната банка на Северна Македонија со цел да им парира и да им биде во услуга на бизнесите. Ама не ли го направија тоа пред извесен период? Имаше докапитализација? Значи, првично, административно оваа банка нема капацитет да оперира со кредити. Што значи тоа? Ајде да објасниме. Нема доволно средства, актива или нема внатре ресурси? Нема ни средства, ни човечки ресурси. Нема ни средства, ни човечки ресурси. Сите овие средства кои ги добиваме ние од европските инструменти или државните, без разлика од каде се обезведуваат тие средства, тие се пласираат во пазар преку комерцијалните банки. И која банка би имала интерес да ги пласира тие средства кои има огромен дел на депозити кои ги чува во СЕФ? И да ги пласира, се взима провизија за тоа. Така. Ама уште еден нов феномен што има, значи, кај бизнисите, веќе почнали да ги влечат депозитите свои со цел да ги покриват оперативните трошоци. Ова е голем проблем заради ликвидноста на компаниите. Да, ги имаше овие параметри за одреден период, мислам, да, за април месец, дека беше забележано повлекување. Само го надоградува она што го говориме тука цело време, дека ликвидноста е многу нарушена и дека компаниите ги влечат и депозитите и сите останати финансии кои што им требаат во овие тешки моменти и ке им требаат периодот. Ако ве прашам една проценка за периодот што следува, јас повторно ќе се навратам како што почнав со Ковачевски премиерот,
Вели стабилизација на инфлацијата основа за зголемен економски раст, па вели дека стапката на невработеност се очекува и натаму да се намалува, а сега не е на историски најниско ниво 15,2%. Се вели дека некаде во второто полугодие и вас, компаниите и нас целиот приватен сектор нека не чекаат подобри денови, а второто полугодие е за еден месец, не така далеко. Во која насока подобри денови? Па еве прочитав ја, стапка на невработеност се очекува и натаму, значи ќе расте вработеноста. Или ќе не заминат во странство. Во странство, да, така се регулира вработеноста. Нели ќе ви заминат повеќе луѓе во странство и вие математички ќе добиете понизок процент на вработеност. Да, веќе неколку години се случува тоа. Ако испоредите стапките на раст на вработените од работна способност на население, ќе видите дека скоро стагнираат. Нема разлика од година од година ни 1000 вработени. На вработени. На вработените. А ако земете на вкупно вработените, нели, во сите гранки. А ако земете стапката на невработеност, таа паѓа по 6, 7, 8000 вработени, фактички невработени годишно. И тука не само вие, и многу ваши колешки се веле како е можно да не расте стапката на вработени, а стапката на невработени да паѓа. Очигледно дека нашите луѓе не гледат, прво не се пријавуваат воопшто во агенција за вработување, немаат интерес да бараат работа и линијата си ја гледат надвор од држава. Јас би сакал, бидејќи не знам со време како стоиме, би сакал да насочам две проблематични работи по однос на економијата. Прво, Министерството за финансии донесе една уредба за утврдување на цената за приватизирање на земјиште, која е многу проблематично, бидејќи цената за приватизација на земјиште се зголемува за 30 пати. За какво земјиште зборуваме? За државно земјиште или и за државно земјоделско, за кој секаков секаков вид земјиште што треба да се приватизира, значи треба да се води по ова уредба. Добро. Прво, уредбата е противуставна, бидејќи во уредбата се насочува дека тоа има ретроактивно дејство врз сите постапи кои се почнати во делот на приватизација. Нели, ние по начало на устав не смееме да донесеме правило која не е во полза на граѓаните. Второ, тоа ги дестимулира инвестициите, бидејќи голем дел од средствата треба да се трошат за ова намена, не били испланирани. Замислете ви од 7 евра до 210 евра да се покачи трошокот. Така да ова е голем проблем за бизнисот и треба да се третира на подолго и пошироко од експертската фела. И втора работа, законот за јавни набавки. Добро. Нели сега кога аплицираат фирмите за јавните набавки во државните институции, тие треба да се достават одредена понуда, а цените во пазарот, било тоа на репроматериали или на секаков вид стоки, се покачува и се менува во 48 часа. Тоа е, варира секој пат. Што е проблематично дека капиталните инвестиции не може да се реализират бидејќи никоја компанија не може да предвиди која ќе биде цената во светскиот пазар на одредба. Во услови кога секојдневно се менуваат цените, така, на метали, на репроматериали, да, на значи, се останато. Фирмите нема да аплицират во тие тендери, бидејќи ако не го испорачат, тоа ќе бидат во црна листа. Да. И така да ќе не останат нетрошени парите од страна на државата и од друга страна нема да се помага. И што ви е план на како комора со овие два закони? Со ова, бидејќи нели гарантира дека еве конкретно повеќе компании знам, во август нели добија на пример набавка и треба цела година да испорачуваат прехранбени производи некаде. Во меѓувреме се случува сите овие цени турбулентни и вие не можете да ја прекинете таа една набавка бидејќи ќе остават на цена. Треба со минус заради. Да. А треба да работите со минус и во загуба. И такви налогичности имаме многу. Да, пред некој ден слушав претседателот на Здружението за сеуместни производи кој вели дека му се исплаќа да направи фирма во Србија. Таму да ги преработи и донеси Македонија производите, бидејќи се без царина. А целото замрзло месо што се користи у нашата индустрија, што се увезува од најчесто од Германија, од Полска, на него се плаќа царина. Така да нашите производи домашни се неконкурентни со цената во однос на увозните. Да. И тие повеќе се заинтересирани за извоз него овде. Но јас сакам да кажам едно друго прашање. Значи, ние
Мислам дека целосно филозофијата за развојот на капиталистичко општество ја немаме сватано. Се уште живееме во некои социалистички идеи дека да. Државата е таа која вработува, Добро, но е левичарска влада сега, легитимно да се очекува од неа со политиките да ги препознаеме и да застане на запад, да речеме, на страна на работникот. Не само Тони Блер уште пред него, значи без разлика дали е левичарска или десничарска влада. Се знае дека развојот мора да се темели на приватната иницијатива, на приватно бизнес. Владите веќе не прават препријатија, немаат банки, немаат железари, немаат, не знам, челичани. Да. Тоа треба приватниот бизнес да го направи. Ние, за жал, се уште очекуваме владата да го прави тоа и наместо да го подкренуваме иницијатива дека младите луѓе за предприемништво, да го гаеме тај дух на предприемништво, ние спрема бизнисот и спрема предприемачите се однесуваме како нешто најлошо во државата. Ние младите луѓе како мислиме дека ќе ги направиме идни бизнисмени кои ќе отвараат нови работни места со добро платени места, ако ја срам да кажа дека сум бизнисмен, се чувствуваат незгодно. Трудните значи, капиталисти, не. Мора целосно да го смениме тој однос, инаку како градиме, тогаш се вратиме во социализмот, државата нека прави фабрики и така. Ние очигледно се уште не сме сватиле. Дури и со овие тргање по, ја велам по паметно на синдикатите, е сосема погрешна работа. Ево сега се спрема нов закон за работа однос. Ниједна држава во свет најразвиена, тоа најдобро се гледа од Западна Европа, не го постигнала овој стандард на база на работнички права и на Карл Маркс, ги постигнала на база на вложување во нова технологија, развој на продуктивност, само така се развива државата. Добро, јас разбирам, јас сум од тој дел приватниот сектор, може би требаше некој од синдикат да имаме, имам што да би опонирам, но ќе се воздржам. За крај сакам еден коментар. Да, дали може само уште една многу важна тема да... Значи, симплификација на процедурите за поставување на фотоволтаици. Една многу сериозна и важна тема, која што говорам и за компаниите, и за физичките лица. И многу луѓе внатре препознаваат во таа тема големидни бизниси и профити. Не само бизниси, него и помош тоа ќе биде и на бизнисите, нели имаме и закон поставување на кров, каде што во соодветна кратка процедура, говорам кратка неколку месеци, може да се зема дозволи, и каде што имате сложена процедура за поставување некаде далеко земјишта. Многу е важно овие процедури во интерес тоа ќе биде и на самата држава, бидејќи со брзо поставување на тие фотоволтаици системот нема да се оптоварува, нема да се увезува толку струја и ќе се постигне енергетска независност колку што може повеќе. Но многу важно тука прашање. Многу важно прашање, огромен интерес. Поентата ми е тука кратко, дали може да се влие на државата, на пример, да се ограничи рокот на добивање дозвола по секоја цена 60 дена. Дали одговориле, дали не одговориле оние институциите да со тај менеджмент да затоа што влегувате во еден виртуелен круг каде што не знаете кај ќе излезете. Не сваќате да не го Вие треба овие работи да ги испорачате. Таа е многу добра поента сега што ја кажувате Георгиевски, бидејќи навистина во вакви некои стратешки определби кога велиме дека тој принцип за олабавување на вкупната енергетска криза и долгорочно, што ќе донесе бенефит за сите нас, и како поединци, и како компании, може би навистина треба да се размислува за некои полигидни решенија, што ќе ја туркаат постапката. Дали одлучиле, дали не одлучиле, 60 дена добиваш дозвола, тоа е веќе... И тука повторно се враќаме на она логистика, еден тим, таму што квалитетно, сето тоа ќе треба да го сработи и да го одработи. Ама да, нека, ако е со време ограничено, ќе прави притисок и нека одговараат за тоа, мора да ги завршат работите. Мислам, ако оставите вака, повторно влагаме виртуелно, влегуваме во еден тунел, каде што поединци може да ве рекетираат, може да ве кочат, можат 300 комбинации по патот да ви се случува. Јас се надевам дека на оваа тема нема баш така да биде, бидејќи ова на голема врата се најавува оваа промена. Тоа се најави од владата, но се уште ефекти се мали, само што се зголеми капацитетот на соларните панели што се инсталираат приватните. Да, сакам да кажам, ако се препознава искрена намера кај владата, сигурно ќе ги најде овие решенија за да ги забрза сите постапки за што поскоро да ги видиме ефектите од сето тоа. 500 евра просечна плата стаса. Владата објави дека практично го исполнила своето ветување. Го имаме просекот републички. А тоа, знаете, статистиката и математиката се интересни науки ако знаеш да ги користиш. Ние, ако ги гледате и стапките и ребалансот на буџетот, ќе видите дека растат даношни приходи, растат се, реално дали расте? Значи, на база на порасот на цените, ние имаме веќе зголемен буџетски приходи од даноци. Така да и платите 30.000
Тоа се номинална цена, 30.000, не знам колку производи можеш да купиш пред една година и сега. Значи, самата трка што се направи сега со зголемување, ненормалното зголемување на минималната плата, доведе до тоа да инфлацијата е таа која ќе не тера надолу и фактички не испушти реалната мок на платите. Бидејќи пазарните законитости не ни простуваат ништо. Тие ќе си дојдат по своето, само е прашање да тие веднаш утре дента не реагираат. И треба одредено време, така да инфлацијата е и пак враќање на се оно што сме потрошили незаслужено. Да. Тука мора да завршиме. Јас се надевам дека имате контакти, еве повеќе законски решенија, токму таму, како велат, ѓаволот се крие во тие детали, во тие законски решенија кои утре може да бидат вистинска обструкција за некоја компанија. Се надевам дека на вистинска адреса ќе се испорачаат овие проблеми. Ви благодарам на сите тројца. Благодарам. Почитувани, тука е крајот на 24 анализа, следува вечерниот дневник. Од мене пријатно.